Тамо влагам и го сретнем другар ми Љутви. Ја мислев дека он учи медицинско да стане лекар, али него не му се учело, па стана лаборант. И боле што стана лаборант, оти да станеше лекар, немаше да може да ми помогне. И он мене ми зима брез, ми вика: „Ќе доеш за два дена.“ Ја тие два дена не знам како издржав дома, дое братучед ми да ме вика на сладолед у Палма, ја само кога слушнав сладолед, ми идеше да го исчукам тука. Али дојдов после два дена, нормално, не меѓу еден и два, него кога сакаш си одиш у приватно, можеш за Бајрам, за Нова година, за Велик, кога сакаш си одиш. И ја чекам таму у таа чекалната, ете ти го Љутви од една страна, трча и ми вика: „Ништо, брат.“ А, викам, сум ја ебал утката у голубарник, како вика нишо. Или ништо не направил, или, спортски кажано, резултатот не е у моја корист. „Ништо, брат, ништо. Немаш ништо.“ „Како бе?“ викам, „немам ништо.“